Под мотото „Ние можеме, јас можам“, Црвениот крст ја отпочна овогодишната кампања за намалување на бројот на лица заболени од карцином. Во центарот на градот, денес волонтерите делеа пропаганден материјал, каде што би можеле да се прочитат основните препораки за превенција. Експертите нагласуваат дека приближно 40% од ракот може да се намали со престанок на пушење и избегнување на пасивно пушење, ограничено внесување на алкохол, секојдневна физичка активност, внесување на здрава храна, одржување на нормална телесна тежина, избегнување на прекумерена изложеност на сонце и заштита од инфекции кои предизвикуваат рак. Волонтерите денес најавија и низа активности кои ќе се организираат во Штип и Карбинци. Преку цела недела ќе се врши дистрибуција на пропаганден материјал со совети за спречување на развиток и развој на оваа болест. Исто така, на 5 март во понеделник, во соработка со локалната самоуправа на општина Штип, во почеток од 12 часот во големата општинска сала ќе се реализира едукативно предавање на тема превенција и заштита од малигни заболувања. Потоа, на 8 март во четврток, во почеток од 12 часот, во соработка со локалната самоуправа на општина Карбинци, ќе се реализира едукативно предавање за дистрибуција на пропаганден материјал. Статистиките покажуваат фрапантни податоци. Секоја година во светот заболуваат над 12 милиони луѓе од некаков вид на рак, а 7,6 милиони умираат како последица од болеста. Во Република Македонија секоја година се откриваат околу 6000 нови случаи.